Планинарскиот спортски клуб Осогово во соработка со Планинарското спортско друштво Мак Петрол и Клубот за планинарски вештини, кој работи при Федерацијата на планинарски спортови на Македонија, во недела ја организира зимската школа, на која учесниците ќе спроведат три обуки преку кои ќе ги научат планинарските вештини. Поаѓањето на сите заинтересирани е закажано за 3 февруари, недела, со почеток во 8 часот од Градскиот парк во Кочани. Во првиот дел од обуката е предвидено движење по снег и употреба на планинарски стапчиња, потоа употреба на цеплин, движење со дерези и со дрезги и изработка на снежен профил. Во вториот дел од обуката е предвидено изработка на зимско засолниште, движење во наврска и вежбање на падови со цеплин и дерези. Обуките се реализираат во групи, при што секој член од групата ќе го проба презентираното. Сите учесници со себе треба да понесат лична опрема, и тоа облека и обувки соодветни на временските прилики, раница и лична планинарска техничка опрема. Планинарското спортско друштво Мак Петрол обезбедува дел од планинарската техничка опрема: појас, шлем, дерези, цепин, планинарски стапчиња и дрезги. Пријавувањето е најкасно до 1 февруари, петок, или кај претседателот на Планинарскиот спортски клуб Осогово Тоша Антов.